1,2 милиони евра потрошени за капитални инвестиции, проекти од ИПА програмата за прекогранична соработка и странски донации, пред сѐ од Швајцарската агенција за развој и соработка, беа добра подлога годишниот биланс на Центарот за развој на ИПР за минатата година да биде позитивен. Можам да кажам дека центарот е ликвиден, нема проблеми во тековното работење. Средствата од страна на Министерството за локална самоуправа редовно и во целост се исплатени. За 40% повеќе е зголемен бројот на проекти од различен профил што се реализирани во текот на изминатата година, тврди првиот човек на Центарот за развој на ИПР Драгица Здравева. Ова се должи на нивната заложба дека интересот на граѓаните е приоритетен во планирањето и реализацијата на било каков проект, без разлика дали ќе го носи епитетот капитален или не. Се работи за проекти кои што беа финансирани од страна на Министерството за локална самоуправа преку Бирото за регионален развој. Значи, се работи за проекти финансирани од државниот буџет. Потоа овде влегуваат проектите кои што се финансирани од ИПА програмата за прекогранична соработка со Република Бугарија, како и проекти кои што се финансирани од странски донатори. Пред сѐ овде мислам на Швајцарската агенција за развој и соработка. Центарот планира и годинава да ја заокружи успешно како што ја заврши и минатата. За таа цел планирано е ефективно и квалитетно завршување на проектите, особено капиталните инвестиции во општините, партиципиенти во работата на оваа институција.